На видум е обична куќа далеку од градскиот метеш. Но овој објект, близу скопското село Батинци, е и центар за рехабилитација на зависници од дрога. Зад овие ѕидови функционира работилница за репарирање мебел, во која преку работа се одвива и процес на рехабилитација. Оттаму името на центарот Рето Надеж. Пред се сме во работна терапија, значи се привикнуваме да работат луѓе, смисол да може да влезат во некој занат или да влезат во оно општо корисна работа, да може да размислуваат, да кажеме трезвено, да може да имат некоја визија за напред, не знам, во ред, во дисциплина, во ствари кои, нели, може да се ресоцијализират у општеството. Вакви центри, основани од американски мисионер, има во повеќе од 20 земји во светот. Во земјава постои 13 години. Во моментов овде работат, но и живеат 22-ца. Некои момци се грижат за храната да приготвуват, некои момци се грижат да исперат алишта, некои момци се грижат да исчистат куќата, други поправат бела техника. Имаме како мини отпадче кој е за секундарни суровини и нели репарирањето. И други исто така одат со комбинија така да ги превземат намешта. Плата нели не взимаме нормално. Овие средства се стават на едно место и со овие средства се покриват потребите каде ги се јават. Во работилницата се е под конец. И алатите, и работната дисциплина. Да свети! Завршниот производ е изложен во продавница наспроти работилницата. Како времето поминало овде, нешто повеќе сум, на некој начин да кажам, сум научил и сум прифатил ствари. Едноставно да бидеш на личност одговорна, да бидеш личност која ќе може да воде живото и да помогне на друг. Многу мина успеале да се откажат од зависноста и да се вратат во нормалниот живот. Пораката од Рето Надеж е иста за сите. Стварно има излез, има решение за проблемот. Тоа е, мислам дека, една ствар која е најбитна. Многу луѓе денес, починувајќи од мои пријатели и другари, кажува да нема излез, нема решение за дрогата. И то луѓето кажува да мора одредени терапии да примаш до крај на животот, којто е, според мене, не укривувајќи никој, тоа е лаж. Тоа е налага кој што не верувам ја во тоа.